препораките се девојчињако што почнале со 4-валентна вакцина, втората или третата доза, да си ја завршат со 4-валентна вакцина. Новите девојчиња и момчиња кои што ќе почнат да се вакцинираат, ќе почнат да се вакцинираат со 9-валентна. Оно што ние го направивме, да и оние девојчиња кои што, да речеме, до 15 години се примаат две дози на вакцина. Меѓутоа, и тие кои што се над 15 години, до четврта година, до завршување на средното образование, можат да примаат вакцини во превентивните тимови, во школските превентивни тимови, со тоа што над 15 години треба да примаат 3 дози на вакцина. Ќе се направи напор да одредени количини на вакцини, 4-валентни, се достават и во центрите за јавно здравје, и имаме доста девојки кои што, да речеме, се на факултет 20 и некоја година, кои што сакаат да се вакцинираат, така да и за нив ќе имаат можност во центрите за јавно здравје да се бесплатно да бидат вакцинирани со HPV вакцина.